Почитувани со граѓани, бидејќи ДПМНЕ зборува за дела, а вие никако не можете да ги видите, јас сега ќе им ги изрекламирам. Прво, асфалтиран и проширен патот до планината Голак, ветено, неостварено дело. Обиколница со сите нишани околу Делчево, ветено, неостварено дело, но остварено е дупки по патиштата колку што сакаш. Водоснабдување на сите населени места во општината со чиста вода за пиење, ветено, неостварено, но остварено е покачување на водата од 40%. Реконструкција и санација на задружните домови во руралните средини, ветено, неостварено, но остварено е тоа што ги продадува сите задружни домови по селата. Изградба на мали акумулации за вода за наводнување за земјоделските површини, ветено, неостварено. Санација на електричната и водоводната инсталација во подрачните училишта во села Разловци, ветено, неостварено. Но остварено е што се што можеше да се изнесе од училиштето се изнесе. Реконструкција на локален пат Делчево-Виница, ветено, неостварено. Проширување на меѓународниот патен правец Делчево-Република Бугарија, ветено, неостварено. Изградба на филтер станица на брана Лошана, ветено, неостварено. Кратко е времето на овој прес да ги наведам сите ваши дела кои што се само на хартија. На што сте горди и вие, господине Христов? На каква подршка од народот? Па целиот песок од река Брегалница да го изнесете, со кој ги купувате гласовите на народот, нема да ви стаса за да ги добиете изборите во недела. Ајде, господине Христов, бидејќи толку многу сте горди, бидејќи толку многу направите за овој град, за оваа држава, бидејќи сте толку многу самобендисани, одважете се и излезете на телевизиски дуел со мене или пак вашиот кандидат Шектански со Голуб Ангелов и еднаш да ги расчистиме работите. Се надевам дека сега ќе соберете храброст и нема да го изневерите народот како што 7 години поред го изневерувате.